Детово за прв пат има градоначалник кој ќе се грижи за сите граѓани, без разлика на политичката провиненција, без разлика на етничката и сите други. Значи, очекуваме вториот круг, сите граѓани, без разлика да застанат позади мене, за тоа што им ветував на сите дека Тетово за 4 години ќе биде град на сите, град во кој ќе бидеме горди што живееме, град во кој еднаш за сегова ќе ги затвориме темите кои се отминати од вет, како што е водата, како што е чистотата, како што е кучињата. Значи еднаш за сегош, после 4 години, кој да сака да кандидира за Тетово, ќе треба да збори за култура, за образование, за наука, за спорт, за живот на младите, ќе треба да збори, да зборува за еднината, а не за минатиот век, за кој, за жал, не принуди актуелната градоначалничка да збори.